Одделот за физикална терапија, кој работи во состав на Штипската клиничка болница, подготви 50 болнички кревети за стационарно лекување на повредените во трагедијата во Кочани. Пациентите почнавме да ги примаме од пред ден-два, а сите капацитети во клиничка болница Штип, тоа се 50 легла стационарни и капацитетите на Одделението за физикална терапија при Јавна здравствена установа Општа болница со проширена дејност Кочани се ставени во функција. Потешките случаи ќе се лекуваат стационарно кај нас и дел во болницата во Кочани. Со хидротерапија, електропроцедури и кинезитерапија ќе може полесно и побрзо да се опорават. Принцип, пациентите се со тешки изгореници и контрактури, но имаме голем дел пациенти и со фрактури и со ампутации. Таму ќе имаме целосна рехабилитација на скршениците и изгорениците, но и вежби за дишење кои се дел од рехабилитацијата на пациентите со изгореници. Ние веќе имаме обучен кадар, физиотерапевти, кои ги знаат вештините на вежбите за дишење. Колегите за време на короната имаа специјални обуки за вежбите за дишење, кои ќе ги примениме и сега. Доколку има потреба, ќе се ангажираат и лекари од другите здравствени установи во државата. Костадинов со препорака до пациентите со изгореници да не користат мелеми на своја рака, туку да се упатат во медицинските центри за рехабилитација, каде ќе добијат соодветна здравствена услуга. За Сител, Трајан Ристовски.